За два дена започнува манифестацијата Пиво Фест 2016, која и годинава се очекува да привлече голем број граѓани како од Македонија, така и од соседните земји. Во интерес на безбедноста на сите граѓани гости на претстојната манифестација, Секторот за внатрешни работи од Битола со препораки и совети до граѓаните. Оттаму препорачуваат: Ако конзумирате алкохол или планирате да конзумирате алкохол, не управувајте со никакво превозно средство. Не дозволувајте да станете жртва на кражба. Внимавајте на својот паричник и својот мобилен телефон. Паркирајте ги возилата на безбедни места. Следете ги упатствата на службата за паркирање. Не оставајте вредни предмети на видни места во автомобилот. Тие ги предизвикуваат крадците. Не е дозволено неовластено пукање со оружје, употреба на пиротехнички средства, учествување, предизвикување или поттикнување друг на тепачка, одавање на пијанство на јавно место или нарушување на јавниот ред и мир во пијана состојба, уживање во опојни дроги, како и точење алкохол на малолетници. За сите безбедносни настани пријавете на 192 или обратете се кај најблискиот полициски службеник, советуваат од Секторот за внатрешни работи Битола во пресрет на 14-тото издание на манифестацијата Пиво Фест, која викендов ќе се одржи во Прилеп.